bez aditiv, bez gluten, bez griži, Argeta. A kako ti najmnogo ja sakaš? Утро со канал Сидум Сидум и Аргета се разбира и прашањето кое гласи без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Не знам дали се сеќавате во питокот направив челендж Accept на исхрана би шикер за време на викенд. Да, го направив тоа и може да кажам јеј, навистина успеав. Одлично се чувствувам, па пробајте, направете и вие такво ништо, верувајте дека навистина подобро ќе се чувствувате. А во меѓувреме не заборавајте дека покрај оние предизвици кои што ќе си ги поставувате поврзани со храната, ќе можете дополнително да ја посетите argeta-biz.com и тука да го напишете вашиот креативен коментар без што вашите секојдневни мигови би биле подобри и можеби токму вашиот коментар ќе добие награда во вредност дури и до 50.000 динари. Кога сме кај коментарите, без шикер, без глутен и мрсна храна е записот кој го оставила Елизавета. Инаку интолеранцијата на глутен стана болест на денешницата на која не е имуна ниту една старосна група, а имајќи в предвид дека неварењето на глутенот може да доведе и до посериозни компликации, важно е да се препознаат симптомите и да се реагира на време. Паштетите на Аргета не се одржат глутен, исто така ни други дополнителни адитиви, затоа Аргета нека биде вашиот избор за доручек денеска, а меѓу другото подсетувам и дека вашите секојдневни мигови да бидат поубави, треба да ја посетите argeta-biz.com, овде да го оставите записот за тоа од што сте се откажале или од што ќе се откажете во иднина, па може би вашиот креативен коментар ќе добие и награда во вредност до 50.000 динари. Остануваме ние понатаму во друштво на канал 77 и во друштво на Аргета си до 10. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Навистина ме интересира како ти најмногу ја сакаш Аргета. А сега би сакала малку да позборуваме и за добрата страна на левот. Веќе сите знаеме. Да, тоа е страната која што е намачкана со паштета Аргета. Ова е одличен избор, вкусен избор за сите мали и стари гурмани. Големи и мали гурмани. Сите се соединети со Аргета. Но дали некогаш сте се запрашале во што е штосот? Зошто Аргета е толку вкусна паштета? Зошто е посебна? Е, сега ќе дознаете. Всушност, одговорот се крие во максимата More is loose, или во случајот на Аргета паштетата, без засилувачи на вкусот, без конзерванси и без глутен. Аргета е составена од внимателно избрани парчиња месо и 100% природни зачини, но и растителни масла. Затоа е природна, хранлива и брз оброк за сите стари и млади. А дали сте знаеле дека е еден од вкусовите на Аргета паштетите инспириран токму од македонската кујна? Е, ако не сте знаеле, Аргета шарпланинска е кокошкина паштета со кашкавал која ги комбинира деликатесите од шарпланинскиот регион, споени во единствена паштета, направена специјално за најприбирливите гурмани во Македонија. Тоа дека зборувам за Аргета, никако ми се зима една од овие паштети, па уште сега да изедам, но ќе оставиме за после, затоа што се уште за мене барем не е време за дурачак. Како и да е, да не заборавиме на тоа дека секој вкус на Аргета се создава врз основа на повеќе месечни испитувања разни комбинации на состојки, а овој белек на вкусно секогаш го ставаат и зачините, природните зачини кои што се користат за да се подготви Аргета. Овде може да се спомене мајчината душичка, лутата пиперка, пиметот и пиперот кои го прават секој вкус на Аргета паштетите посебен и неодолив. А затоа Аргета треба да знаеме и да бидеме сведоци пред се на тоа дека навистина убаво, одлично се мачка на леп. А знаете што е задолжено за тоа? Квалитетните растителни масла кои ги содржи Аргета паштета. И затоа изберите си го омилениот вкус од палетата паштети на Аргета, бидете со мирна совест и уживајте во вкусниот оброк. TV.
Без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Со дома дефинитивно се ближи време за доручок Македонија, затоа ќе бидам кратка во излагањето на она што го имам, но нема да се одјавиме овде, затоа што треба малку да подспомнеме и за да позборуваме, например, за безглутенската исхрана и славните личности. Славните, знаеме дека секогаш ни се пример, па се трудиме да бидеме и ние селебрити, ако практикуваме ништо што тие го прават. Но некои имаат некои обврски баш поради здравствени причини. И, например, овде ќе го споменам Новак Ѓоковиќ, кој е интолерантен на глутен. Поради тоа го исфрлил и глутенот од својата исхрана, а во својата книга открил дека за заморот кој го чувствувал и недостатокот на енергија бил резултат на глутенот. Во последно време е модерно да се исфрла глутенот од исхраната, па ова е тренд кај селебрити личностите и затоа ќе ги споменам Леди Гага, Викторија Бекам и Кейти Пери како дел од следбеничките на тој тренд, но нели реков не е само тренд, туку за никого и потреба. Мене лично, кога сум многу гладна, аргета ми е најдобар пријател. Е затоа, нема да должам многу и ќе кажам само дека се чувствувам безбедно кога јадам аргета, затоа што знам дека нема адитиви, нема конзерванси, нема глутен. А како? Вие најмногу ја сакате? И меѓу другото, без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Очекувам ваши коментари на argeta-без.com. Колку по-креативни, толку по-брзо и поблизу до награда вредна и до 50.000 динари.